Сите овие напори што ги правиме, јас се надевам, а и од она што слушам во неформални разговори со луѓе кои што дел се медицинари, дел се немедицинари, кои што до сега не биле запознаени со оваа проблематика, гледам дека сите овие наши напори, трибини, јавни гостувања, телевизиски гостувања, цела кампања дека има ефект. Да, мислам дека кон позитивно се движиме. Сметам дека свеста за органодарителството во Македонија пополека се движи во нагорна линија, меѓутоа не сѐ уште на задоволителното ниво кое што се бориме сите заеднички. Имено на овие трибини присуствуваат претставници од верските заедници, донори, специјалисти, доктори од своите области, имунолози, невролози, националниот координатор за трансплантација и така натаму и така натаму, да не должам, со една единствена цел да се подигне свеста не само за потребата од органодарителство за срце, туку и за сѐ што може да се трансплантира од типот на бубрег, црн дроб, рожница сега поново и така натаму.